во следната емисија на Имат, Немат, ке гледате. Кога ќе остариш, кога ќе обенеш ти крај него? Свирете ми, свирете ми, еј другари. Сите пеат, а ја загубам. Ке се сторам, ја со копиле. Македонија ева море. Ниту пари имаме, ниту живот имаме. Шо да ти дајме? Мене невеста да ми најдет јаре ке испечам. Смејата и забавата е загарантирана. Пошо кај нас немој да немат, мој да имат снемано. Емисија Имат, Немат.